Владата најавува зголемување на минималната плата. Сегашните 300 евра се премалку за задоволување на потребите на граѓаните. Веќе во март следната година ќе има ново зголемување на минималната плата и ново покачување на пензиите, изјави денеска пратеничката од СДСМ Даниела Колева на пресконференција во Собранието. Просечната месечна исплата, нето плата по вработен, во септември оваа година изнесувала 32 553 денари. Од Сојузот на синдикати на Македонија велат дека за една година за 16 940 денари пораснала вредноста на синдикалната минимална кошничка и изнесува 51 514 денари. Толку пари се потребни за едно семејство да го помине месецот. И во регионот, дел од земјите најавија зголемување на минималецот. Покачувањето ќе биде согласно новата методологија која беше договорена на преговорите помеѓу владата, синдикатите и работодавците во февруари годинава, кога падна договор за минималната да се покачи на 18.000 денари. Новата методологија, како што беше договорено, значеше промена на критериумите за годишно усогласување на минималната плата, со 50 проценти од годишниот раст на просечна плата и 50 проценти од растот на трошоците за живот. Третиот критериум кој беше во пресметките, висината на минималната плата да не биде пониска од 57 проценти од просечната плата, објавена според Државниот завод за статистика.